Добро вече, почитувани гледачи. Со задоволство го најавувам нашиот вечерашен гостин во емисијата во 3.5 очи, не само затоа што се работи за наш кумановченец, туку и затоа што е представник на помладата генерација личности вклучени во политиката. Нашиот вечерашен гостин, познат по својата бунтовна природа, го сврте вниманието на јавноста на минатогодишните студентски демонстрации во Скопје. Сега е абсолвент на Филозофскиот факултет во Скопје, член на извршниот комитет на најголемата опозициона партија во Република Македонија и воедно председател на Унијата на младите сили на ВМРО-ДПМНЕ. Погодувате вечерва гостин во нашето студио Филип Петровски. Добро вечер. Добро вечер. И да ви благодарам за поканата. И морам да ви кажам дека особено драго ми е што гостувам во Кумано и што ќе имам можност да разговарам со вас во оваа емисија. Е, па добро, и би требало да ви биде драго, затоа што по долго време не сте присутен во Куманово и особено на нашите медиуми во Куманово. Ова е можност, нели, и да ве видат едноставно нашите сограјани, со кои по долго време, верувам, и не сте во контакт. Седно, ова емисија ќе искористим и за многу други работи. Меѓу другото, за почеток, и да слушнеме така дел од вашата лична карта. Повеќе. Како што веројатно многу ваши гледачи знаат, потекнувам од Кумано, меѓутоа во последно време не сум многу пристан во Кумано, затоа што се соочувам со дел од обврски кои што и премногу барат да бидам пристан во Скопје. Меѓутоа, потеклото ми е тука, моите родители живеат тука, од татко Тихомир, од мајка Маринела, имам три брата и сестра. Моите браќа се викаат Марко, Станислав и Цвио, имам сестра која што се вика Андреја Ангелина, која што е најмала и за неколку дена ќе наполни 4 години. Е, навистина, убаво е да се биде во кругот на семејството. Семејството и дава голема подршка за било каков ангажман, па така и во политиката. Филип, вие, како што реков во најавата, го свртевте вниманието на јавноста пред една година, откако беа организирани, нели, студентските демонстрации. Меѓутоа, една година по нивното организирање, се уште се прашуваме каде е вистината, зошто се случи овие демонстрации, каков беше исходот, како беше планиран и што едноставно произлезе од сето ова. Па еве да се обидам накратко, прашањето е и прилично комплексно, меѓутоа да се обидам накратко за вашите гледачи. Прво, во јавноста се појавив малку порано, малку пред студентските протести со мојата кандидатура за председател на Сојуз на студенти. Меѓутоа таа кандидатура, тоа беше околу 3 до 4 месеци пред тоа. Меѓутоа таа кандидатура ми беше оспорена од страна на Сојузот на студенти, а подоцна дознав и малку повисоко државно ниво, затоа што нели наводно пречеше мојата партиска активност, односно мојата партиска припадност. А во таква една ситуација кај мене настана револт, како што вие рековте, нели, бунтовност. И едноставно не можев да се помирам со тоа дека ако имам некои права, ако имам некои желби, ако постојат можности за тоа, некој на перфиден начин се обидува да ми ги ускрати. И едноставно мојата кандидатура беше одбиена и покрај се што направив, дури бев и на суд, но проблемите со образованието кои што беа сврзани уште кои што се сврзани со образованието уште од самостојувањето на Македонија, кои што мене беа познати уште за времето на моето кандидирање, остана и само се мултиплицира и во наредните 2-3 месеци избија со голема силина со инкриминираниот закон за употреба на јазици на националности на педагогскиот факултет и едноставно она што ние го имавме како студенти, оно сближување околу мојата кандидатура, околу сите оние случувања што беа претходно, само не држише заедно и тогаш избихме со сета силина во, условно кажано, јавноста во Македонија, со нашиот протест. Јавноста веројатно се прашува што беше вистината. Вистината беше тоа што го видов. Дека ние не можевме да се сложиме за дневно политички потреби да се уништи образовниот систем во Македонија. И тоа е вистина. Некој упорно се обидува година дена после тоа да тоа што тогаш се случи го представи на овој или на овој начин. Појавното беше она што и на вистина беше вистина. Едноставно, ние се боревме за некои наши барања, не успеавме, морам да нагласам, не успеавме. Меѓутоа, што може група од 15 души, кои што беа организационен одбор, против цел државен апарат?
ние дури може би повеќе символично сакавме македонската јавност да увиди дека некој во оваа држава сака нешто да каже и јавно да го каже тој став без страх. Затоа што оваа држава се уште сепак владее страх. Многу луѓе настапуваат од позиција на страх. Луѓето не се опуштени. Никој не може слободно да зборува за своите размисли. Кога се однесуваат на нешто што е во домен на политиката. Мислам дека ако Македонија не е демократска држава, дека едноставно треба да може секој според слободите кои што му се загарантирани во уставот, на размислување, на говор, на пишан збор, да може да говори. Ние излеговме. И таа символика повеќе одеше во таа насока. Да народот свати дека е време да престане да се плаши. Дека е време да може да каже нешто слободно. Инаку кај може 15 студенти да сменат некој таму? Ние условно се надевавме дека ќе успееме, не поради тоа што сакавме да ја смениме министерката. Тука се надевавме дека ќе успееме затоа што со нејзината смена символично ќе почне и промените во образовниот систем и некои работи веројатно ќе тргнеа на подобро. По овие студентски демонстрации на Бргупота беше назначен за председател на Унијата на млади сили. Како ви беше понудена една ваква функција, како вие ја прифативте, дали и пред демонстрациите имаше некаква врска со партијата ВМРО за Румене? Па да ви кажам вака, мојот ангажман, активен ангажман во Скопје, во Младинскиот комитет, во извршниот комитет на Младинската на ВМРО, почна пред скоро 4 години веќе. И јас таму прво бев, што ете така, мала иронија или на судбината, прво бев назначен за координатор на студенти. Бидејќи Младинскиот комитет има свои подкомитети и луѓе кои што се задолжени за како за образование, како за студенти, за екологија, за спорт и за здравство и за не знам што се нешто е во домен на младите, во интересот на младите. И јас бев за студенти прво. Тоа беше далечно за 95-та година. Бидејќи сум млад, па 95-та година е далечна. Може би за некои не е 95-та далечна. Понатака бев задолжен за надворешни работи, тоа му доаѓаше како некакво напредување. Тоа беше 96-та година, јас ги вршев контактите на Младинската со европските организации. До 97-та година, кога и се случија протестите, бев на таа позиција, а после протестите бев дојдов на позиција подпредседател на Младинската. Е сега, председател станав известни 6 месеци после протестите, но најмногу поради мој партиски ангажман, не поради протестите, затоа што, како што и на една емисија веќе беше кажано на која што учествував, едноставно, ако се случија протестите, не значи сега дека треба 10 години да се тргнам јасна страна и да не напредувам, само за да некој не помисли дека напредувам поради протестите. Едноставно, јас партијата во која што членувам сериозно е сваќа и тогаш и сега, значи во секој еден момент од моето членување, и мојата упорност веројатно резултира со некакво поместување во хиерархијата. А најмногу станав председател на Унија на млади сили, затоа што се случија некои немили настани во ВМРО ДПМН, се случија минато августовските нели, препукувања, поделби, во кои што, за жал, предходниот председател на Унија на млади сили беше активно вклучен. И кога дојде до разврата, кога работите се расчистува, тој едноставно се повлече од таа функција, тоа место остана испразнето. А меѓу тие луѓе што тогаш нели, бевме заедно, едноставно, веројатно, бидејќи бев во јавноста малку попознат, а и поради се она што го носев во себе, добив можност да станам председател, да се кандидирам и понатака бев изберен на сите форуми на Младинската. Да. Каква улога ова тело има во рамките на целокупната работа и активност на партијата ВМРО ДПМН и какви едноставно обврски имате како председател? Младинската организација, еве сега да ви кажам, број над 12.000 члена, што може би знаете така и неверојатна бројка за некој. Колку од нив се од Куманово? Од Куманово околу 700 млади луѓе, што е прилично добра бројка. Ќе ви кажам зошто. Затоа што кога дојдов минатиот септември во
позиција на председател, окумано комитетот беше така, и лево и десно. Меѓутоа, откако сум тргнал од Кумано во Скопје, мислам, со мојот ангажман во ВМРО, јас познал се една многу силна група на млади луѓе, кои што ги, на кои што љубов им беше ВМРО, исто како и на мен. Но таа група некако низ годиниве со ангажманите не можеше да се состави. Откако дојдов, дадовме заеднички напор, таа група ја составивме, таа група, можам да кажам, дека денеска скоро перфектно функционира, ако можеме за нешто да кажеме дека е перфектно, и утростручен е бројот на членовите за 6 месеци. Ја мислам дека до изборите ќе одиме на бројка 1000 млади луѓе во Кумано, членови на Младинската. А за другиот дел на прашањето, како Младинската функционира во склопот на партијата, можам да ви кажам дека јас и секретарот на Младинската сме членови на извршен комитет, значи двајца, а за разлика од некои претходни времења, кога само председателот на Младинската беше. Инаку имаме комплетно одврзани раце во доменот на младинска политика. Сите оние прашања кои што ги мачат младите, од образование, од еколошки проблеми, од невработеност, од иселување, од спорт и култура, се оно што може, и болести од зависност, како што се или користење на, на тутун, дрога, алкохол, сите тие прашања ние ги разгледуваме и донесуваме своји ставови во таа насока. Понатака тие ставови, ставени нели нормално на, на црно на бело, напишени на хартија, ги препорачуваме на партијата. Значи, имаме голем простор за занимање слободно со тие проблеми, а бидејќи човечкиот фактор во партијата сега функционира исто така повторно, повторно би рекол скоро совршено, тогаш тие работи може да бидат усвоени. Знаете, може да се постави една организација, многу лесно се постават сите хиерархиски нивоа, но ако човечкиот фактор не функционира како што треба, ако постојат одредени нервози, ако постои компетиција која што е непотребна, тогаш сета таа работа била залуда. Но во овој случај таа работа функционира како што треба, односите се поставени на солидно ниво и сите наши проекти може да поминат. Ние во моментот подготвуваме младинска политика, еве да, да издадам една тајна за комановските гледачи. Младинска политика, документ кој што ќе биде на 35 до 50 страници, кој што документ ќе биде предаден на партијата за да биде вграден во партиската програма изборна за оваа година, а дел од тој документ ќе биде промовиран на нашата годишна конференција и веројатно ние во овој момент преговараме, се бориме со сениорите, да ако ВМРО допомене, односно кога ВМРО допомене ќе формира своја влада, ќе воспостави Министерство за млади. Такво нешто до сега во Македонија нема, од самостојноста па навака. Младите се третираат како проблем кој што и не е баш проблем. Знаете, тие се млади, има време, дајте прво да ги решиме работите на други ниво. Не, ја мислам дека силината на, на организацијата која што ја представувам и разбирањето на таа организација од страна на партијата и посебно разбирањето од врвот на нашата партија на младинските проблеми ќе резултира сигурно со Министерство за млади. Се не можам да ветам дека тоа Министерство, бидејќи ние не сме тие што ветува ова и она ќе направиме. Затоа морам да бидам прецизен, не можам да ветам дека ќе биде посебно Министерство за млади. Меѓутоа, сигурен сум дека ќе постои како дел или поддел од некое министерство. Меѓутоа во насловот на, на министерството ќе стои Министерство за ова, ова и ова, или и за млади. Ако не веќе само за млади, бидејќи веројатно е дека е многу скапо да се формираат нови министерства во една држава со вака нарушена нели стабилност економска. Но ќе има луѓе кои што професионално ќе се занимаваат со проблемите на младите. Ќе има луѓе кои што ќе се борат да, да престани селувањето и одливањето на младите мозоци. Ќе има луѓе кои што наставно ќе креираат програми за вработување посебно за млади. Ќе има луѓе веројатно во тоа министерство кои што ќе се занимаваат со кои што ќе креираат програми за борба против болестите од зависност, на кои што младите ќе им бидат интерес. Затоа што оваа држава младите еден ден ќе ја крепат. И сега ја крепат, но и ќе ја понесат. На младите, нели се вели, светото станува. Се добива впечаток дека младите сили, со младите сили од другите партии, унијата на млади сили од ВМРО, ДСМН, како да се наоѓа на воена нога,
Особено тука се почесто се сеќа во печатот она родна што владее со подмладокот на СДСМ, за кој често вие и самите изјавувате дека се млади комуњари, ги нападјат и слично, со што едноставно ве иритират, иако ели, треба да напоменеме дека младите не би требало да бидат оптоварени со политиката и токму мислам дека младите треба да ја развиваат таа релација на соработка меѓу различните партии. Да, па е ова е комплексно прашање да се обидам да ви дадам така поинтересен одговор. Прво ќе почнам со ќе цитирам еден многу така политички битен човек, барем во европскиот политички живот, кој што е член на Европскиот парламент. Неговото име е Карл фон Хабсбург. Инаку тој е син на Ото фон Хабсбург, претставува наследник од Австро-Унгарски. А тоа семејство Хабсбурско, тие се многу големи пријатели на нашата партија и на Македонија. Тие се големи македонофили. А тој е млад човек, тој и минатата година за време на протестите дојде во шаторот да не посети. Тоа беше еден од врвните политичари што не посети, а не беше забележано во средствата за јавно информирање. Тој вели вака, човек кој што ќе наполни 16 години, кога не го интересира политика, тој веројатно има некаков проблем со развојот. Јас не би сакал било кој да се најде навреден, не значи дека секој од нас треба да се занимава со политика, но треба да го интересира политиката. Затоа што политиката е она што ги води нашите животи. Некои луѓе чувствуваат, некои веројатно не чувствуваат, но она што се наоѓа над нас како сенка, дали некои го смета тоа за држава, дали тоа го смета за партија или за било каква интересна групација, тоа е сепак политика. И многу од нив, кои што ќе кажат мене не ме интересира политика, не се со изрекуваат политички став. Оној издржан став, издржан став ќе изнесе оној кој што воопшто никогаш нема да спомне политика. Кој што знаете, нашето општество е политизирано и во таа насока не би требало никој да се плаши да говори за политиката. Треба да има свој став, нели сите сме личности, поединци и посебно младите. Во таа насока мислам дека треба младите да се интересираат и да имаат свои ставови и да не се плашат за тоа. И од тука тргнавме со денешниот разговор. Е сега конкретно кога веќе се влегува на повисоко ниво во политиката, кога веќе се наоѓаш во ситуација да имаш спротивставена група со која што треба да комуницираш, мислам дека малку во Македонија заостануваме со имплементирањето, односно вградувањето на некои вредности кои што се така инхерентни, кои што му се составен дел на еден демократски живот. Тоа е една комуникација која што треба да има помеѓу нас без разлика што сме или во различни политички субјекти. И сега доаѓаме до она што го поставите како прашање конкретно за нашата полемика што се води во последно време со подмладокот на социјалдемократите. Знаете, веројатно им е болно што се случија минатата година протести. Ја без разлика што не сакам многу да зборувам за протестите, но тие стануваат како прекретница во младинскиот политички живот откако се случија. Тие и тогаш ги напаѓа. Ја морам да ви кажам дека не ми е јасно како може човек млад во оваа држава да нападне такво едно случување. Тоа случување беше прво борба за уставот, беше борба за заштита на македонскиот јазик, беше борба за заштита на образовниот систем. Станува нејасно зашто опонира. Дали опонира само заради тоа што се на другата страна од политичкиот спектар, и зашто во ВМРО ДПМН гледаат зло, или едноставно на вистина не може да се сложат со тие работи, па би се сложиле да тргуваме и со уставот, и со јазикот, и со образовниот систем. Ако второто да тргуваме, тогаш имаат право да се љутат. Меѓутоа, ако напаѓаат само заради напад, тогаш мислам дека постои начин да се помириме. Ние ќе им простиме, не е проблем. Е сега, за да го завршам или да го заокружам ово прашање, се појави еден текст во Дневник, во кој што, мислам, тие цела година преку своите средства за јавно информирање, преку новинари близки до владата, така се обидуваа да ги минимизираат, да ги обојат партиски протести по било која цена,
Но се появи еден текст во кој што сите учесници беа наречени копилјаци. И знаете, јас ја познам скопската терминологија. Скопската терминологија е различна од кумановската. У куманов копилјак, кој ќе се каже, се мисли нели на човек кој што е без, кој што е без родител, без татко. Без во... потекло е носено. Или без потекло. Но во Скопје се мисли онака, на, на, на некој што, што нема доволно свест, као излегол бил заведен или било што. Јас знам дека во скопски, со скопски термин беше употребен тој збор. Меѓутоа, мене ме повреди многу. Не поради мене, колку што поради тие што учествува таму. Знаете, ја не се сложувам дека младите луѓе немаат свест. Ја не се сложувам дека никој еден што на било кој начин учествувал таму, или на било кој начин што промислува за државата, а е и условно кажано под 18 години, дека е, дека е копилјак или дека е несвесен. Не се сложувам со тоа. Едноставно и за тоа се борам и за тоа се бунтувам. И напишав текст одговор. Во тој текст ги провоцирав намерно со млади комуњари, знаев дека ќе реагираат. Затоа што тоа е исте, а во смисла да тие се правен наследник на една партија која што беше пред 90-та година, тоа го имаат уредено со нивниот статут на партијата во член 2. Тие млади комуњари кои што не го читале, статутот може да го прочитат. И едноставно малку сакав да ги спровоцирам. Еве, денеска можам јавно да, да кажам дека во прилог на една позитивна енергија ќе престанам да го користам тој термин. Ако сум ги уредил, ќе престанам да го користам тој термин, бидејќи сепак во Македонија мора да постои помирување. Зашто Македонија сепак се наоѓа во една многу критична и опасна временска зона, кога се уште не е одлучено незиното постоење. Светот се уште се мисли дали ние треба да постоеме. И ако ние внатре вака се доподелиме, нема да ни биде добра еднината. И ете, ќе престанам да го користам тој термин. Филип, кој е вашиот мотив да се занимавате со политика? Повеќе мотиви има. Прво, бев сведок на распадот на Југославија и тоа бев војник во тоа време, во некогашна ЈНА. За среќа или за несреќа бев 3 месеци на, на воени подрачја во Словенија и во Хрватска и успеав да видам што, што значи еден распад на една таква држава, распад во смисла на човечки жртви, во смисла на материјални штети, во смисла на, на потресени луѓе. И го доживеав тој распад прилично националистичка страна на, на една нација која што беше составен дел на тогашна Југославија. Работите се уште не ми беа јасни затоа што бев 19 годишен тогаш, но едно нешто сфатив, дека тоа не е моја војна, дека тоа не е моја територија, дека јас доаѓам од Македонија, дека сум македонец и дека ми е драго и дека сум горд што сум македонец. После тоа настана процес на, на размислување во мене, едноставно што било, како било, ме заинтересира политиката во смисла не за активност во партија, туку ме заинтересира политиката да, за да разберам зошто се случува такви работи. И малку истражував за Југославија, за Македонија во склоп на Југославија, истражував за тоа што била Македонија од 45-та година, еве да го земеме последниот период во поновата македонска историја. И најдов многу празнини, најдов многу места нејасни. А кога се шетав, еве тоа е многу лично, кога се шетав кај, кај школото кај што завршив нели основно, Крстен и Сирков, видов графит некаде 92-а може би, 91-а, Ченто живе. Јас не знаев кој е Ченто. Истражував, дознав кој е Ченто, дознав дека бил прв македонски председател, дознав зашто се залагал, дознав каква била неговата борба во рамките на Југославенскиот устав, дозволување на независност на републики со право на отцепување, дознав зашто бил тргнат и ред такви луѓе. Дознав дека цела една плејада на македонски политичари, идеолози, луѓе, дури и луѓе кои што се занимавале со ВМРО од 903-та, некои од нив учесници во Лидевското востание, биле тргнати после 45-та година. И во мене се создаде еден револт. Едноставно дознав дека работите кои што не учеле, со кои што не, буквално ни ги переле мозоците, не биле такви. И истражував, истражував. И секој ден бев се повеќе сигурен во вербата моја во Македонија.
И во тој момент, некаде 93-та година, почнав да размислувам која е таа партија која што може тие мои размисли да ги канализира. Знаете, не барав партија, па да се оформам како личност во партијата, туку се оформив прво, па после побарав која партија може да ги канализира тие мои мисли. И размислав и сватив дека ВМРО да помене е таква партија. И таму влегов, со чисто срце, чиста душа, и се уште во ниједен момент од своето постоење не се сомнело дека сум направил нешто погрешно. Затоа што оно што го чувствал таму го наоѓа. И таа верба, може би, ако не влеземе во феноменот на партии, како партии, јас имав можност да одам и во Америка да се сретнам и со Демократската партија, представници со републиканците, сум разговарал со многу европски партии. Партијата во која што сум е различна по тоа што во себе има вградено еден феномен, една генетска припадност на она што се нарекува Македонија, еден континуитет кој што е многу долг, кој што има вградено во себе традиција, кој што има вградено во себе еден непокор, кој што не може да се добие од чисто голо членување во партија. Кој човек ќе се одлучи, ќе одам во Демократска партија, еве не земам партија од Македонија, за да не се најде некоја партија увредена, еве одам во Демократска партија во Америка да членам. Тогаш прилика се одлучувам за варијанта на политичко размислување кое што е околу центарот за некои прашања, околу социјалното, околу образованието, околу грижата за постарите, за младината, или ако одам во републиканци, ќе одам во некоја потврда верзија, по-конзервативна. Овде има такви работи, меѓутоа пред све е духот. И тоа ме држи. Член на едно исто така значено тело на ВМРДПМН, тоа е извршниот комитет. О тоа можете од прва рака да ни кажете, зошто дојде до смена на првите луѓе во неколку општински комитети на ВМРДПМН широм републиката. Што се случува? Па тоа, видете, малку е предимензионирана таа работа. Јас вака ги следам средството за јавно информирање и посебно така поблиските средства до власта, кој што еден пулс или еден вечер. И таму онака помпезно се пише о ВМРО, дополнена настана чистки, луѓе се збришани без никакво нели размислување, уништени се семејства. Дозволете, да. Луѓе има сменети. Меѓутоа тоа е едно нормално движење во партија. Партијата, ако број условно кажено 50.000 членови, една флуктуација, едно менување, еден развој е нужен. Просто нужен. И едноставно имаше некои, би се сложил дека постоја некои луѓе кои што сепак заостанува во одот. Затоа што партијата после септемвриските, октомври, односно августовско-септемвриските случувања, сепак го промени својот такт на одење. Ако одеше поспоро, сега малку повр го граба напред. И некои луѓе едноставно успорија. И дел од нив се повлекува, дел од нив биваат сменети, ни сложени од партијски систем, затоа што ние имаме шема партијско организирано, исто како што се изборните единици во Македонија. Така што ние имаме одреден паралелизам и спремни сме во секој момент да излеземе на избори. И сите наши изборни единици имаат свој председател на изборна единица, кои што имаат свои членови, минимум 2% од жителите, така што некаде има 200, 400, 500, 600, може би некаде и до 1000 членови во изборна единица. Тие имаат своја известна автономија, имаат механизми во статутот со кои што може да побарат сменување на првиот човек на таа изборна единица, кој што може би на некој начин не ги задоволил нивните услови. И тие механизми беа користени во минативе 6 месеци, мислам дека се 6 месеци, и наставно настанаа промени. Но такви промени имаше и пред септемвриско-августовските случувања, а никој не ги, нели во јавноста, представуваше како не знам какви. Секако дека тоа е една стратегија која што се води против ВМРО-ДПМН, во насока да, ете, партијата се представи како реваншистичка, како недоволно свесна и прогресивна, ко партија која што еве се занимава со своите луѓе, ко партија која што нема чувство кон своите луѓе, за разлика од можеби некоја друга партија,
Се со цел да во време на изборите некој добие поен од тоа. Но ви уверувам дека оно што се случува е појава која што е нужна во една партија, луѓе доаѓаат и одат, некои остануваат, некои заминуваат, не се сите ни професионални политичари, некои доаѓаат дел од своето време да го потрошат тука, во смисла да ги дадат своите идеи, понатака се продолжува во други насоки. Едноставно тоа е многу нормална појава, барем според мене. Велат колку луѓе, толку мислења. Отаму, дали е точно дека во ВМРО ДПМНЕ постои некој вид на раскол до поделба на членовите меѓу така наречени македонисти, бугарофили, и се најавува постојање на една посебна група, така наречена бизнес лоби група, што е најинтересно, за неа се вели дека се работува со луѓе од власта заради своји интереси. Дали е сето тоа точно и пржим на која од овие три групи вие припаѓате? Па... Не ли нормално е да ве прашам? Да, сум ги слушнал и ја овие тези, посебно сум ги читал во полус минатата година, кога беше ова недоразбирањето помеѓу господја Доста Димовска и господин Борис Нековски, дека таа припаѓала на, условно кажано, на бугарофилското крило, дека господин Змековски го водел крилото со политичко бизнес лоби, еве да ви испрам, така беше наречен. Е, сепак мислам дека во прашање беше нешто друго, во прашање беше некоја лична нетрпеливост, која што е многу нормална појава да се појави меѓу луѓе, кои што се настав заедно. Е, сега таа лична нетрпеливост беше изманифестирана на погрешен начин. И погрешни аргументи беа дадени за таа лична нетрпеливост, во смисла што господин Змековски ја представуваше господја Димовска како бугарофила, таа не како ваков или таков, или некој од близок до неа со работата. Значи, мислам дека тоа беше погрешно представено, се заврши како што се заврши председателот на партијата, господинот Лјупче Георгиевски, имаше размислување по таа насока, направи нов извршен комитет, ја поведе партијата во нова насока, нели тоа е негово право, и мислам дека тука се затвори, тој проблем. Е сега, тој проблем, морам да видам искрен, тука беше во минатогодишните случувања беше така малку повеќе експлоатиран. Но тој проблем трае и го следи во МРО-ДПМНЕ, може би што од почетокот, ако не и пред формирањето, а ќе кажам што мислам со тоа, а го следи денеска, веројатно ќе го следи и понатака. Не може да се одмисли да, тие етики. Ќе ви кажам зошто. Ќе ви кажам зошто. Е, во првиот дел од емисијата спомнав дека дел од историјата кој што мене ме заинтригирал многу, така и ме формирал, не сме го учеле. Исто така не сме учеле дека сите тие што им биле блиски идеите на ВМРО од 45 до 91 година биле нарекувани бугараши од страната на тогашната нели комунистичка власт. Значи, најлесно било во оваа држава од 45-та година па ја и до денеска некој кој што не одговара или кој што премногу е опасен да се нарече бугараш, да се етикетира и да се отстрани. Веќе ви кажам, тие тези не држат воопшто. Бидејќи еднаш не нарекуваат бугараши, а друг пат нарекуваат екстремни националисти. Тие два термини едноставно се исклучуваат себе. Не може човек да биде екстремен националист или воопшто националист, ако под терминот национализам, во позитивна смисла на зборот, подразбираме љубов кон татковината, а од друга страна бугараш. Или бугарофил, или бугароман, или не знам како, има тука повеќе варианти. Тие две работи се исклучуваат. Но тоа е многу така успешен рецепт од страна на власта за ете тие луѓе кои што не се блиски до партијата, кои што се онака кои што размислуваат дали својот глас да го дадат за ВМРО, едноставно да ги одврати. Да си помисла дека еве, не знам што ќе направи ВМРО ДПМНЕ, ќе ја спои Македонија со Бугарија кога дојде на власт. Еве ви кажам, Европа се наоѓа на крајот на вториот милениум, на крајот на 20-тиот век. Јас верувам, а верувам дека и повеќето од вашите гледачи знаат дека во Европа границите веќе не се предмет на менјавање. Дека е потребно да поминат, може би, војни со катастрофални последици за да се променат границите.
границите се поставени така какви што се. И тоа би требало да го реши тој проблем дека некој со некој сака да спојува. Во таа насока, ако размислуваме кој со кого сака да спојува, ја можам да ви упатам да ја погледате книгата Извештајот на господинот Лео Тиндеманс, кој што е исто така член на Европскиот парламент, кој што анализира Македонија, кој што дава своје предвидување дека косовскиот проблема кој ескалира, дека е многу лесно Скопје да постави алијанса со Белград. Зашто тоа некој не го експлоатира во јавност? Знаете, но бидејќи емисијата повеќе ја посветуваме на по така лични размислувања, не би сакал да одам во геостратешката политика на Балканот и едноставно можам да ви кажам со индигнација ги отфрлам. Сите тие поделби, јас припаѓам на ВМРО ДПМНЕ како Македонец. Да. А како член на оваа партија, како гледате на ставовите на бугарската влада по прашањето за јазикот, нацијата, да, сите оние работи што ни ги оспоруваат и кои што ни негираат? Па јас ќе кажам вака, Балканот дефинитивно е подраче во кое што историјата создава премногу проблеми. Бидејќи е премногу мало подраче со премногу различни култури, со премногу различни нации, едноставно нема доволно простор за сите тие нации да владеат и да имаат голема држава тука. Нема простор за голема Албанија, нема простор за Мегали Грис, нема простор нели за Велика Србија или за голема Бугарија. А и да ја има Македонија. Сите тие земји на некој начин имаат потреба од дел од оваа територија. И сигурно знаете, но не е лошо да се подсетиме накратко. Втората Балканска војна 913 година се водеше како се подели Македонија. Пазите, 913 година, 997 минус 16, тоа се 84 години. Духовите се уште не се смириле. Тие работи не се забораваат. Сите народи тука на Балканот имаат традиција на долго сеќавање. Свртеност кон историјата. Сакаат, нели, своите држави да ги гледаат да избиваат на сите три мориња, сакаат да бидат нели доминантна нација и се уште не се заборавило тоа. Значи ги оправдувате ставовите на... Јас не оправдувам ставови на никој, меѓутоа се трудам да ги објаснам ставовите нивни, не само во прашањето за од бугарската страна, туку во прашањето со сите четири соседи наши. Мене најмногу ми пречи што Бугарија некој ја издвојува посебно и ја лепи кон ВМРО ДПМНЕ. Еве уште една сакам да ви кажам. Нема потреба кога разговарате со мене да тоа прашање посебно за Бугарија го поставите на мене. Поставете ми прашање за сите четири држави, бидејќи мене сите четири држави ми се исто. Сите четири држави во својата историја имаат запишано дека сакаат дел од Македонија. И дека ќе се обидува. Дали сакате Бугарската академија на науки и уметности, дали сакате СТАНУ, Српската академија на науки и уметности, дали сакате го видовме во Скопје, нели, голема Албанија со пола Македонија и Куманово вклучено, или може би сакате Грција, која што од етничката и географска територија на Македонија после 913 година има 51%. Така што, погрешно е, еве, јас може би се повторувам, но и сега да кажам дека е погрешно на нас да ни се упати прашање, односно на мене да ми се упати прашање за посебно за Бугарија. Не оправдувам никој, но тоа не значи дека не ги оправдувам само нив, и дека ќе фрлам дрва и камења по нив. Сите мене ми се чини дека имаат потреба да имаат Македонија. Ама треба нас да не нема. Треба ние да отидеме веројатно во Нов Зеланд или во Австралија. Може би тоа го сака власта, пошто така ги стимулираат младите да се иселуваат. Може би имаат некоја идеја за 20 години. Знаете, Македонската академија на науки и уметности пресмета дека околу 2013 година македонскиот народ ќе стане македонско малцинство во Македонија. Може би е време некој да размисли дали е поставена долгорочна стратегија, бидејќи во политиката не постојат и краткорочни стратегии, но постојат и долгорочни, на 20, 30, 50 и 100 години проекции што ќе се случи. Затоа треба да бидеме повеќе единствени, да не се напаѓаме за вакви небулози и измислици, и кога ќе одгледаме како да обстанеме. Во прашање обстанок. Да. Многу негативни критики добиват и другите партии од противничките партии, меѓутоа за тоа не би дискутирале повеќе.
Вашата партија, многу негативни критики, верувам дека и вие ќе се согласите со тоа, стекна по настаните минатата година на Пари Линден, на Мечкин камен, кога меѓу другото се случија многу непријатни работи, меѓу кои мели беше изгазено македонското знаме. Дали вие учествувавте, да сте присутен на самиот настан и како едноставно од таа перспектива гледате на она што се случи? Да, јас за жал не бе там. Да? Но потенцирам за жал. Затоа што, еве ќе ви кажам, постои технологија на владење од страна на владеачката номенклатура, на елитата на власт, која што толку прецизно ги планира работите, што понекогаш може би и се чини дека ВМРО нешто направило за кое што треба да биде прогласено за така најголемото зло во Македонија. Што сакам да кажам? Па, на 2 август народот се собра таму да изрази некакво незадоволство, така? Тие беа гласни, протестираа, со нешто значи не се сложуваат. Значи тие што беа таму треба да се запрашаат што е тоа со кое што тие луѓе не се сложуваат. Можеби беа малку погласни од колку што требаше. Меѓутоа, ја колку што се сеќавам, таму никој од луѓето не доби програма дека кога ќе се појави некој треба да аплаудираат или да викаат да живее или не знам како, како што беше во комунистичките времења, туку согласно правата и слободите им беше оставено на луѓето да се однесуваат како што сака. Тие луѓе се однесуваа можеби и екстремно незадоволно. Значи има причина. Така, тие луѓе не дошле најадени, напиени, убаво облечени, со никакви грижи од дома за да го прославуваат тој 2 август или не. Тие луѓе значи дошле од дома со некакви грижи. Дошле со проблеми како своето семејство да го прехранат, како себе да се облечат, како да размислуваат за иднината на своите деца и тоа така да го манифестира. Сега се случи тука еден многу интересен момент. Беше изгазено македонското знаме од страна на Ичо Гаврилов, но беше снимен толку убаво и фино и прецизно, во толкава гужва, што тоа мене ми асоцира на малку по малку на места на работа, морам да ви кажам. Бидејќи 10.000 луѓе, а камера се најде кај тој што ќе го изгази знамето кој што не е во првиот ред, туку е во масата, асоцира на тоа дека може би некој сакал да го сними него, дека може би некој ја искористил неговата моментна слабост, може би дека и некој се договорил со него. Ние го осудивме тој момент. Да бидеме на јасно, партијата, газење на државни символи, го осуди, излезе јавно, меѓутоа тоа не значеше дека сега ние треба да го линчуваме тој човек. Знаете, постоеше еден случај во Америка каде што беше запалено американското знаме. И бидејќи тие многу повеќе се идентификуваат американците со тој национален символ колку што во Македонија, бидејќи гледате дека секој прави парада од македонското знаме, дури и власта, човекот не беше осуден што го запали американското знаме. Бидејќи тие размислуваа и кога го изведува на суд, судиите излегува со вакво образложение. Тој сакал да манифестира незадоволство и во тој момент му се чинало дека тоа незадоволство. Секако дека бил условно осуден на, не знам, волко или оноко. Ичо Гаврилов беше осуден на максимална казна затвор. Тоа асоцира на една авторитарна држава, која што за своите граѓани не наоѓа олеснителни околности, па макар и да бил пијан. Знаете, во една држава, ако сакаме да граѓанинот се чувствува сигурен, државата мора да ги најде олеснителните околности, а не отежнителните. Бидејќи отежнителни секако дека може многу лесно да се најде. Иако јас не сум правник, така ги разбирам работите. Знаете, да не влегувам сега во правнички случаи. Меѓутоа, чисто филозофски, дека треба секоја држава на својот граѓанин да му овозможи полесно да живе и кога ќе направи престап, доколку тој престап нели не е криминално дејство, убиство или не знам што, да се бара олеснителна околност. Човекот беше осуден, а морам искрено да кажам, не знам дали е во затвор, но тоа асоцираше на наместена ситуација.
Меѓутоа, сите ја критикуваме власта дека не е ригорозна во спроведувањето на законите, затоа владе оваква ситуација каква што владе, а сега кога власта ќе ги спроведува, да кажеме, законите, да, видиш, па ја критикуваме тоа што ги спроведува. Меѓутоа, да не спориме многу кутани, не, не сме правници, ни вие ни јас, да го продолжиме нашиот разговор со некои други поинтересни прашања, веројатно и за вас и за гледачите. Партијата ВМРО-ДПМНЕ мора да се признае е многу зајакната во последно време. Во незиното членство, во незиниот совет, лего повеќе познати имиња од интелектуалната сфера, академици, доктори на науки, професори и така натаму. Советот беше представен и во Куманово. Па отаму би ве прашала како член или на извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, дали тоа е најголемиот адут на партијата за наредните избори, односно каква стратегија, дали веќе се подготвува нешто како да се настапи на парламентарните избори? Секако дека е силен адут Советот на ВМРО, затоа што тој Совет од денот кога беше формиран, па до ден денешен, во Скопје беше формиран на државно ниво со повеќе од 130 еминентни стручњаци, а еве деновиве се формира секаде на локално ниво по градовиве. Пред некој ден бев менели свидоци во Куманово на формирањето на Советот, кај што според моје знаење влегува над 80 интелектуално, нели, обучени луѓе. Интелектуално би рекол представени луѓе, иако нели сите тие категории се многу релативни, што е интелектуален, но луѓе кои што во некоја смисла носат поголема тежина во нас во смисла на образование. Тоа не е единствениот адот на партијата. Партијата не е зајакната само преку Советот. Советот е многу моќно оружје, меѓутоа тука постојат повеќе нивоа во партијата. Постои младинската, постои унија на жени, постојат унија на ветерани на ВМРО. Тоа се луѓето што го обезбедуваат континуитетот од предходното време, од 40-та навака, па веројатно некој има и предходно што се. Така што постои широка лепеза на луѓе кои што имаат разбирање и интерес за сите домени на животот, кои што сплотени заедно, кои представуваат ВМРО-ДПМНЕ, ја представуваат партијата, а тоа е моќниот адут за избори. Да. ВМРО-ДПМНЕ, согласно со тоа, очекува многу од наредните избори. Верувам дека многу оптимизам во вашите редови влијае и успехот на последните избори во Битола, што е нели нормално. Дали се размислува за некој вид коалиција со некоја од партиите, или пак ВМРО-ДПМНЕ смета дека сама може да ги истурка, едноставно кажам, изборите? Победата во Битола доста ни значи и ние освоивме, како што знаете, 10 советници од 23, без малку 11, со еден пропорционален модел. Да моделот беше мнозински, ВМРО-ДПМНЕ ќе освоеше 20 советника. Од 23. Сакам да ви кажам каде лежи силата на партијата. Ние од 110 изборни места во Битола победивме на околу 90 места. Затоа зборам дека на мнозински систем ќе земавме најмалку 20 советници. А таков е моделот на државно ниво, кој што имаме сознание дека ќе се менјава во комбиниран, во смисла 80-40, еве пред ден два слушнав 85-35, не знам, власта веројатно калкулира како да изведе така најдобра можна комбинација за нив, но секако дека имаме успехи со пропорција, но уште поголем успех со мнозински систем, и тоа дава известен оптимизм, знаејќи како е организирана и структурирана партијата. Тој оптимизм, верувам, нека ќе расне секојдневно до изборите. Но тоа не значи дека партијата ќе биде по секоја цена сама. Ние денеска не можеме да говориме за коалиција, затоа што се уште не знаеме каков ќе биде моделот. Власта најавува 80-40, меѓутоа може би утре ќе излезе со тотално пропорционален систем. Може ќе излезе со 60-60. Знаете, за коалиција е многу битно да се знае моделот. Треба да знаеме каков модел ќе понудат и понатака да размислуваме за коалиција.
И ви такој партии ги сметате за блиски за соработка? Секако да. Секако дека постои можност за работа со Либерално-демократската партија, бидејќи ние имаме доста коалиции со нив на локално ниво из Македонија. Постои можност за соработка со помалите партии, такво што е Граѓанско-либералната партија, такво што е Лигата за демократија, која што така има солиден комитет во Куманово. Постои можност за соработка со Демократската партија на Денко Скаловски. Значи тоа се партии кои што се наоѓаат во центарот и на десно од центарот во политичкиот спектар. И ја мислам дека дури е време да се постави така една широка коалиција. И тоа е моја лична размисла, тоа не е поминато на ниеден партиски форум, на широка коалиција која што ќе обезбеди доволно верба кај гласачите дека не се работи можеби ете кај тие неопределени гласачи зборувам, дека не се работи можеби за некој тесно партиски интерес, туку дека еве ВМРО-ДПМНЕ би стоела како предводник на таа коалиција, но би била таа коалиција проширена со помали партии, нормално можеби и Либерално-демократската партија, а всушност дека со тоа би се формирал еден широк фронт, така граѓански фронт кој што ќе ги опфати интересите на повеќе интересни групации и кој што ќе обезбеди една солидна влада која што понатака може да ги исполни ветувањата што се дадени. Знаете, многу е лесно да се дадат ветувања. Да. Потешко е, многу е потешко да се исполни нешто од тоа. Затоа мислам дека во таа насока ќе одиме. Да бидеме поскромни, поорганизирани, повеќе луѓе да застанат, а нешто да промениме. Нешто да промениме. Дали ако ВМРО-ДПМНЕ победи на изборите, кога е прашање надворешната политика, би ја продолжила политиката на еквидистанца, како што почне актуелната надворешна политика на Република Македонија? Да, видете, таа терминологија може би и треба малко да се спори. Еквидистанца. Тоа значи еднаква оддалеченост од сите. Но вие знаете дека во принцип таквата политика е многу пати нарушувана од тие што ја промовираат. Во смисла што сепак постојат малку поголеми близини, малку поголеми оддалечености на нашата држава во моментов, барем од нашите четири соседи. На кои алудирате конкретно? Ево ќе ви кажам, дека по секоја цена се обидуваме со Грција да воспоставиме добри односи, со Србија, какви се такви се, односно со Југославија, ги имаме односите добри, меѓутоа немаме конкретно исто оддалечено со сите четири соседи, во смисла што еве и последниот гаф на претседателот Григоров, кога повика македонските граѓани да се придружат во протестот во Скопје против она што се случуваше во Косово. Тоа е веќе померање на онаа еквидистанца, која што во исто време значи и немешање во внатрешни односи на една држава и приближување на македонското албанско малцинство со тоа и кон Албанија, во смисла на Југославија. Значи, тој баланс многу лесно се пореметува. Затоа мислам дека треба да се воведе нов термин. Се не знам дали би можел стручно да го карактеризирам, меѓутоа термин на реципроцитет. Како ќе се однесува една држава кон нас, така и не кон неа. Знаете, постои македонско малцинство во сите четири држави. Тоа не се соседи. Ако албанците барат во Тетово да имат пара универзитет, односно универзитет на албански јазик, тогаш дајте да видиме како македонците во Албанија имаат образовен систем. Па да им направиме еден таму во околината на Преспанско езеро, еден универзитет на македонците, бидејќи таму ги има најмногу. Па нели, реципроцитетот ако функционира, тогаш ќе функционираат и добрите односи помеѓу државите. И сега намерно избирам Албанија да не ги чепкам другите три земји, да не ме развере некој погрешно. Но мислам дека реципроцитетот е една валидна категорија. Не можам сега ја, ако некој мене ме малтретира нон-стоп, да му се смеам. Овака наравски кажам. Ја ќе го прашам што е, што сакаш. Или насмеј ми се да се насмеам, или тргни се од мене, јас ќе се тргнам од тебе. Меѓутоа, ти да ме малтретираш, ја да ти се смеам цело време, не може. Мислам дека не е коректно. Кон самите нас. Нали ВМРО-ДПМНЕ и понатаму останува на своето становиште, на својот став Македонија до сово? Ја мислам дека веќе одговорив на тоа прашање, со оглед на тоа што кажав дека крајот на вториот милениум и политичкиот живот во Европа
не дозволуваат промена на границите. Меѓутоа, исклучувајќи се од ВМРО ДПМНЕ, говорејќи како Филип Петровски, нели, сакам да не ја заборавам историјата. Зашто да ја заборавам историјата? Треба да знаеме, нели, дека ВМРО е формирано во Столу. Така? 1893 година, од 6 тогашни интелектуалци, ВМРО ДПМНЕ е формирано во Столу. Дали тоа значи дека ако ние комплетно се откажеме од таа историја, дека утре ќе кажеме во учебниците за малите деца, за новите генерации, дека ВМРО ДПМНЕ е формирано во Струмица? Не е формирано во Струмица. ВМРО ДПМНЕ, односно ВМРО, извинувам. ВМРО е формирано во Солун. И тоа треба да го знаат сите млади генерации. Но, движењата во модерниот свет отишле во друга насока, се случиле балканските војни, поделена е државата, се случиле светските војни, се случува денешнината, наставно таква е сега ситуацијата. Значи, може да се забележи промена на ставот во редовите на ВМРО ДПМНЕ по ова прашање, дали постои промена и на ставот во однос на решавањето, односно на тоа како би се решило албанското прашање, доколку, повторно да кажам, ВМРО ДПМНЕ дојде на вас? Како би го решили? Јас не знам дали, дали може тоа да се нарече промена. Меѓутоа, проблемот со албанското малцинство, мислам дека многу лесно може да се реши само ако се сака. Како? Ако се воведе позитивна енергија. Како? Постои една категорија лојалност. Јас за таа категорија и сум пишувал. Лојалност кон државата. Тоа се значи да се почитува името, знамето, грбот, химната на таа држава. Едноставно со тоа да се почитуваат институциите што таа држава ги има. Тоа значи дека владата на ВМРО ДПМНЕ не мора да биде чисто македонска. Може да биде дел и од албанското малцинство, представен преку партија или интересни групации. Но тие луѓе треба да покажат дека ја сакаат оваа држава. Дека едноставно оваа држава им значи, колку што на нас не значи. Дека сакаат тука да живеат. Ама во Македонија, не во голема Албанија или во Илирида, или во не знам било каква Кратенка, или Кованица, но... И нема да има проблем. Ја не знам, и тоа веројатно малку така претенденциозно му се префрла на ВМРО, дека ВМРО е, не знам што ќе направи со албанците. Тие се реалност. Но едноставно, таа реалност треба да биде прифатена на позитивен начин. Исто така, мора да се поведе малку поголема грижа за тоа како е емиграцијата, односно имигрирањето во Македонија од страна на околните албански области се води. Треба да се постави ред околу државјанствата. Треба едноставно, тие, никој не вика да ние херметички ги затвориме границите. Тие ќе дојдат. Се случуваат проблеми на Косово, гледате, или не знам каде, некои деца, веројатно со мајки, мора да бидат донесени тука, како што беше од Босна. Меѓутоа ќе дојдат тука, ќе седат 5, 10, 15 години, ќе се покажат во оваа држава дека ја сакаат, нема да направат никакво криминално дејание, ќе ги почитуваат законите и нема да има никаков проблем. Фили, постои ли политичка личност кај нас со која се идентификувате? Имате ли едноставно што би се кажало во идол во политиката? Не знам да се каже дека некој ми е идол, така би требало малку повеќе да размислам. Меѓутоа има луѓе кои што ги почитувам. А тоа се? Секој дека го почитувам председателот на партијата. Председател што мислам дека е личност која што знае своите ставови и јасно да ги каже и да биде разберен. Има многу личности во политиката кои што така се многу образовани, кои што многу знаат, меѓутоа не можат да го отворат овој контакт со луѓето, со оние што им се обраќаат, кои што се нејасни било да зборуваат, било да пишуваат. Затоа мислам дека така го почитувам можеби најмногу од сите председателот на партијата. Колку ви исполнува овој ангажман во политиката? Вие сте и студент на филозофскиот факултет, при крај сте со студиите. Да. Би требало да завршам. Финанска сатисфакција. Би требало да завршам.
остана още дипломска работа на Филозофския факултет, но това е само едно ниво, вероятно нека ќе продължа на по-дипломски студии, во насока на специализация на филозофия на политика. Вероятно ќе отбирам некои от политичарите, филозофите, философи-политичари, кои што се нали, занимавали со проблемите, общите проблеми на политиката. И во исто време така хонорарно сум ангажиран во МРО дополнене. Меѓутоа, не е тоа некоја финансија која што може да ги задоволи потребите кои што ги има еден млад човек во оваа држава. Но без разлика, колку се има, толку се има. Сепак имам така финансиска поддршка од дома се уште. Но треба нешто повеќе да се има за да се обиде и да се остане во политиката. Без разлика на се, имам целосен ангажман во партијата. Целодневно сам таму. Бидејќи, освен тоа што се занимавам со комуникација на надвор и ја представам младинската, се занимавам и со сите проблеми што ги има младинската. Сепак 12 и нешто над 12.000 членови да се искоординираат, да се увидат проблемите, да се расподават задачите, сепак бара цел ден. Дали се надевате на некој ангажман во редовите на повозрастните членови на ВМРО-ДПМНЕ? Ба јас имам ангажмани, обично комуницирам најмногу со гостите на нашата партија, кои што доаѓаат од странство. Еве имавме гостин од Британија, од Конзервативната партија. За време на локалните избори, односно на кампањата, имавме гостин од Германија, од Паневропската унија. Понатака, сите оние што доаѓаат, што така да се запознат со партијата од странство, најмногу јас комуницирам со нив, бидејќи и сум во комисија за надворешни работи на партијата. А најверојатно е дека ќе преземам дел и од одговорностите во изборниот тим, односно изборниот штаб, кој што треба да биде формиран, бидејќи постои една шема која што е изработена во партијата согласно сите така поголеми светски и позначени светски искуства. И во таа шема сакал не сакал претставателот на младите е вклучен во тој изборен штаб. Така што јас ќе си имам ангажмани доволно до изборите и е, станува да видиме што ќе излезе од сето. Тоа се ангажмани кои одземаат добар дел од времето. Наспроти, она што вашите врсници ова време го користат нели за уживање во благодетите на младоста. Имате ли вие време за нешто што значи приватен живот и во што се состои тој, како го поминувате? Па имам. Имам помалку време од колку што би сакал. Обично секој пат ме стануваат обврски за наредниот ден, например, ако станува збор за факултет или за некоја книга што ме интересира да ја прочитам, или ако сакате онака за просто средување на мојата соба. Обично ако денеска не стигнам да изчистам, размислам како утре да изчистам. А многу малку спијам. Так, спијам по 5 до 6 часа во просек. И така жртва од спиењето за да надокнадам онака со интимниот живот. И имам некој таму со мене и така мислам дека ми е окей. Да, која е вашата филозофија на животот? Еве, гледам дека филозофијата ви е она област која што ви интересира, барем кога е професијата во прашање. А можам ли во три збора да се обидам? Љубов, вера и надеж. Многу позната филозофија е тоа, христијанска филозофија, вкорената во нашата традиција. Тие три збора опфаќаат се, оно што би требало да го има веројатно човек во своите верувања, во своите убедувања, во своето делување. А ја морам да признам дека сведок сум како млад човек на едно така укинување на етиката и на моралот, на еден распад на системот на вредности во државата, кој што доаѓа неминовно со сите оние проблеми што ги има државата, и едноставно без љубов, вера и надеж многу е тешко да се преживе еден од ден. Јас верувам дека љубовта, верата и надежта имате намера да ги остварите во рамките на нашата држава.
Па, за крајот на нашиот разговор, во каква сетина сакате или замислувате да ја видите Република Македонија во 2000-та година? Новиот милениум. Па верувам дека ќе има луѓе што повеќе ќе се смеат. Сакам да ја видам Македонија, односно луѓето внатре во Македонија среќни. Сакам да ги видам така исполнети, задоволни. Знам дека е тешко такво нешто да се случи, меѓутоа ако денешната ситуација на некакво условно кажано пропаѓање ја стопираме со изборите и барам 10-15% се вратиме наназад кон убавата, веројатно дека ќе бидам задоволен.